Здружението на пензионери од Кочани ги организираше општинските спортски игри, како селекција на најдобрите кои идниот месец ќе учествуваат на регионалните игри во Делчево. Натпреварувачите ги одмерија своите сили и знаења во 11 дисциплини, од кои како спортски се седум: кошарка, мал фудбал, влечење јаже, скок од место, трчање, фрлање ѓуле и гаѓање со воздушна пушка, а четири се салонски игри, односно пикадо, шах, табла и домино. На општинскиот натпревар, освен пензионерите од Кочани, учествуваа и пензионери од соседните општини Зрновци и Чешиново, кои се опфатени во Кочанското здружение. На отворањето на општинските спортски игри, учесниците ги поздрави претседателката на здружението Јелица Зафирова, посакувајќи им успех и добри резултати, со желби што подобро да ја претстават општината во регионот и во државата. За сите овие игри околу 100 пензионери се пријавија. Од овие 100 селекција ќе се прави, ова е на општинско ниво, Зрновци, Чешиново, Облешево и Кочани, ќе се селектират, најдобрите ќе почнат после да тренират, за да се спремат на регионалните спортски игри на пензионери, кои ќе се одржат на 8 јуни во Делчево. Нашите спортисти пензионери секогаш се меѓу првите во Македонија и секогаш ние учествуваме на републичките, и тоа во повеќе дисциплини, донесувајќи од таму златни пехари или медали, зависи што ќе доделуват, бронзени и сребрени. Меѓу првите три-четири сме во државата. Можеме да се пофалиме со одлични спортисти. Освен натпреварувачкиот карактер, организирањето на пензионерските спортски игри има и здравствен и социјален мотив, односно да го јакне меѓусебното дружење, како и одржувањето на физичката активност на лицата од третото доба. Од учеството на регионалните игри во Делчево, кочанските пензионери се надеваат на добри резултати, а веќе има иницијатива тие да бидат домаќини и организатори на републичките спортски игри. За тоа имаат одлични услови, што неколку пати досега се потврдило со организирањето на натпреварите во Кочани.